Последни вести денеска добровечер. Премиерот Димитар Ковачевски потврди дека в четврток ќе поднесе оставката. Пред собраниската седница закажана в петок, пошто предстои формирањето на техничката влада. Според него, граѓаните на 8 мај нема да избираат меѓу левицата и десницата, туку меѓу запад и исток. Деталите од Јана Јосиповска. Во четврток во 10 часот премиерот Димитар Ковачевски ќе ја депонира оставката. Со тоа во оставка ќе биде целата влада, со што почнуваат роковите за избор на техничката влада, која ќе се гласа во собранието в недела на 28 јануари. На последниот ден пред заминување од премиерската позиција, Ковачевски уште еднаш ги повика во опозицијската ВМРО-ДПМНЕ сериозно да размислат и да гласаат за преодната влада во која ќе имаат свои министри и заменици министри. В четврток оставка од функција председател на собранието ќе поднесе и Талат Џафери, кој до изборите ќе биде технички премиер, а во петок ќе се бира неговиот наследник, координаторот на пратеничката група на СДСМ Јован Митрески. Има доволно време, бидејќи сите треба да бидат сериозни. Не може некој да се однесува како 13 годишно дете. Јас ќе предложам и нема да гласам. Нема да гласам ова, нема да гласам она, значи секој мора да биде сериозен. Никаде во свет нема да предлагате министри друг да ви ги гласа. Еве, најдите ми еден пример кај што некој предложил министри и барал да му ги гласа некој друг. Јас ги гледам дел од представниците на ВМРО-ДПМНЕ кои што на мандатарот за техничката влада, за техничкиот министер, сега го ословуваат со одредени епитети кои што не беа исти во времето кога беше нивни кандидат за министер за одбрана и кога му го ословуваа со господин Џафери. Дали така наречениот Европски фронт на СДСМ ќе се проширува со заеднички листи со ДУИ и партијата на Таравари? Ковачевски конкретен одговор не даде, но посочи дека во нивната коалиција ќе бидат сите кои се проевропски ориентирани. Овие избори нема да бидат избори помеѓу левица и десница. Овие избори ќе бидат помеѓу запад и исток. 2024 година такви ќе бидат изборите. Еќе, обично во светот се работи за избори каде што имате политички партии центар и лево од центар и политички партии центар и десно од центар. Кај нас сега ќе бидат избори на кои што ќе се соочат политички партии кои што се за западна ориентација на државата и политички партии кои што се за јасна источна ориентација на државата. Премиерот Ковачевски денеска ја отвори дводневната годишна конференција која ја организира владата, насловена година на европски можности. Покрај владините министри, присутни беа и бројни политичари, градоначалници, представници од дипломатскиот кор невладини, каде на различни панел сесии се дискутираа пред извиците на државата и пресек на владините политики и мерки од минатата година, со фокус на евроинтеграциите, како клучен процес за 2024 година. ВМРО-ДПМНЕ е секогаш била проевропски ориентирана. Велат од партијата прашани за забелешката на американскиот помошник државен секретар Джеймс О'Брајан, дека граѓаните треба да добијат одговор од партијата која е нивната визија за иднината на земјата. ВМРО-ДПМНЕ е докажано секогаш била проевропски ориентирана, а во однос на главното прашање со Бугарија, ВМРО-ДПМНЕ има прецизни решенија кои што ќе бидат дел од изборната програма, каде до граѓаните ќе се понудат решенија и за сите други прашања за кои што граѓаните повеќе се заинтересирани, како што се решенија за економскиот раст, справување со инфлацијата, решенија за силна економија, решенија за поквалитетно образование, за безбедно и достапно здравство, за борба со криминалот и корупцијата, решенија за справување со мафијата. Затоа што никогаш не било полошо, важно е да ги поразиме. Министерот за информатичко општество и администрација Азир Алиу не поднесува оставка од функцијата. Ги повика пратениците уште утре да разговараат за пакетот закони на министерството доколку имаат дилеми. Деталите од Михајло Видимлиски. Министерот за информатичко општество и администрација Азир Алиу не поднесе оставка по информациите во јавност дека ќе се повлече од функцијата, бидејќи шесте закони предложени од неговото министерство се заглавени во собраниска процедура. Алиу рече дека биле спекулација. Останува зад пакет законите, од кои три се за реформа на јавната администрација, два за дигитализација и законот за медиуми, и очекува пратениците од владеачкото мнозинство да ги изгласаат. Јас сум министер за оталјанса на албанците. Јас, ако некој ми каже во оч дека овие закони се поврзуваат лично со моето име, ќе донесам денеска и сега оставка.
До сега све ми е кажено дека овие закони не се во постапка, заради причини во кои што јас лично не верувам, но ако тоа се докаже, јас ќе поднесам оставка пред мојата политичка партија, ќе барам таа да биде усвоена и после тоа ќе поднесам до владата на Република Северна Македонија. Спремен сум и ги поканувам уште еднаш сите пратеници кои што имаат дилеми околу овие закони, уште утре во 10 часот, да разговараме и да ги разјасниме сите дилеми околу овие закони. Шесте закони со европско знаменце поминаа на влада, но и покрај тоа не се најдоа на Комисијата за европски прашања со која председава Арбер Адеми од Дуј. Али укако што вели, не гледа причина зошто биле заглавени. Иако имаше информации дека зад блокадата стои коалицијата СДСМ Дуј, и тоа поради незадоволството на Дуј од уредувачката политика на една национална телевизија. Дали за Дуј е проблем таа прилика? Треба да ги прашате Дуј, не знам. Не е блокиран еден закон, сите закони се блокирани, значи и законот за законите поврзани со јавна администрација и законот поврзан со дигитализација на јавната администрација и на процесите во државата. Значи јас не можам со шпекулации да тврдам тука дека има некоја причина. Да ги знаев причините, најверојатно немаше да има потреба да направам прес. Јас ке седнев со колегите и во влада и во собрание и ке разговарав. Реално и искрено не ги знам причините за ниеден закон зошто се заглавен. И Алиу и премиерот Димитар Ковачевски потврдија дека денеска разговарале. Ковачевски очекува законите во собрание да ги образложи Алиу, а откако се појавија информациите за оставка на Алиу на веб страницата на собранието, експресно се појавија 4 закони за седница на комисијата за европски прашања за во вторник, но меѓу нив не е и законот за медиуми. Американската амбасадорка Анджела Агелер за Радио Слободна Европа вели дека не коментира предлог законски решенија, но ги поздравува и силно поддржува сите напори за истраги на наводните коруптивни криминални активности. Ние ги сметаме за одговорни оние која злоупотребуваат јавната доверба за лична корист. Јас предпоставувам дека институционални и законодавни реформи кои ќе ја зголемуваат транспарентноста и зајакнат борбата против корупцијата, ќе бидат добредојдени не само од меѓународната заедница, туку и од сите граѓани на Македонија, вели амбасадорката Агелер. Синдикалната организација на Фондот за здравствено осигурување најавува дека ќе активира одлуката за штрајк, доколку на утрешната седница на Управниот одбор на ФЗОМ се донесе одлука со која ќе се намалат платите на вработените. Вработените во Фонд за здравство на чекор предстапување во генерален штрајк, најавуваат од УПОС. Трпедеановски за Канал 5 вели дека се ке зависи од утрешната одлука на Управниот одбор. Доколку донесат одлука со која ќе го испочитуваат заклучокот од влада, да се намалат платите на вработените во институцијата и тоа за 21%, тогаш и синдикатот ќе активира одлуката за стапување во генерален штрајк од минатата година. Управниот одбор донесе сега одлука за намалување на плати. Прво треба се знае дека тоа намалување на плати ќе биде поголемо од покачувањето. Значи добиваме покачување 15%, сега владата и Министерството за финансии бара да се намали платата за 21%. Ќе ги донесат вработените во Фонд за здравство да имаат плата под минимална плата. Се надевам дека нема да дојде до таа ситуација, бидејќи ако дојде до штрајк, поготово во Фонд за здравствено осигурување, ќе падат само на граѓаните на Република Македонија. Видовте што се случи кога имавме хакерскиот напад во Фонд за здравство, можам само да гарантирам дека доколку дојде во штрајк, хакерскиот напад и колапсот на здравствениот систем ќе бидат ништо во споредба со тоа што ќе се случи. Според Деановски, заклучокот на влада е мешање во работата на независна институција. Тврди дека буџетот на фондот е стабилен и има доволно пари за да се исплатат платите, а ќе останат и вишок средства. Според него станува збор за грешка и ги повика и финансии, и владата да се премислат. Во оваква ситуација, како што бара Министерство за финансии и владата, ќе се доведеме до ситуација, не само што ќе се намалат платите на вработените, да имаме плата за исплата на плати до месец октомври. Потоа нема да имаат вработените плати ни воопшто до крајот на текувната година. Така да не ја разбирам логиката, искрено ви кажувам. Не знам дали е грешка, се надевам дека е грешка, дека имаме... ќе се вразуми прво Министерство за финансии, потоа и владата. Лани во февруари, скоро две недели, системот на ФЗО беше недостапен поради хакерски напад. Здравствените работници тогаш не земаа плата, а доцне исплатите на боледувањата, породилните одсуства, рефундациите. Од УПОС велат дека доколку се активира штрајкот, овој пат штетата за граѓаните ќе биде поголема.
Тоа беше се. Пријатна вечер.